Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Прилеп е подготвен за 17-тото издание на Меѓународниот карневал Порочка 2018. Околу 1000 учесници од земјава и од странство, гости од повеќе држави, ќе бидат дел од овој костимиран спектакл. Во официјалниот надпреварувачки дел ќе учествуваат групи од градови и општини кои што ги негуваат карневалските традиции. Со нас ќе бидат екипите од Будва, Бања Ковилјача, Врњачка бања, Лесковац, Белград, Бол, Шабац, Бела Црква, Корча, Перник, Мокриево, Куратица, Бегниште, Кавадарци, Ратево, Струмица, Радовиш и други. Увертира на карневалот ќе биде изложбата на маски што ги изработуваат учениците од Прилепските училишта. Во Центарот на културата Марко Цепенков на 16 февруари во петок, точно на пладне, ќе биде отворена поставката со маски. Следниот ден, значи во сабота, на 17 февруари, учениците до 14 години ќе учествуваат во детскиот карневал, што ќе се одржи на плоштадот во центарот на градот. Во подготовките на овој детски карневал учествуваат сите основни училишта од Прилеп со своите групни маски со автентична хореографија. Во недела, на 18 февруари, ќе се одржи Меѓународниот карневал Порочка 2018 со почеток во 13 часот, исто така во центарот на градот. Учесниците ќе имаат свој настап пред бројната публика, но и пред жири комисијата, која што ќе ги избере најдобрите учесници по категории. Најдобрите ќе добијат парични награди и дипломи, што ќе ги додели Сдруженијето Прилепски мечкари. Делегација од Европската федерација на карневалски градови во присуство на председателот Ван дер Крон ќе ги следи официјалниот дел на карневалот. На овој меѓународен маскенбал ќе присуствуваат и многу екипи од овие европски карневалски градови. За сите официјални гости, карневалската забава под маски продолжува вечерта во 21 часот во ресторанот на хотел Липа. Карневалот има своја туристичка димензија. Затоа, во ова пригода, ги поканувам сите љубители на маскенбали, карневали, на забава со маски, да дојдат во Прилеп и да уживаат со забавата што ја нуди ова издание на Порочка 2018. Ова година е година со 16 годишно искуство, година во која очекуваме дека Прилеп ќе прикаже еден подобар меѓународен карнавал. Градоначалникот кажа од прилика од кои држави ќе имаме екипи кои ќе учествуваат на големата поворка, тоа е на 18. А покрај овие луѓе кои ги напомена градоначалникот, ќе имаме делегации уште и од Украина, делегација покрај група ќе имаме и од Бугарија, и најавени имаме други, но до сега, до овој момент не се потврдени. Се надеваме дека ова година, со една година поголемо искуство, ако имаме среќа ќе прекажеме многу убави работи, бидејќи нашите прилепски мечки и тие се солидаризира, бидејќи имаме некоја програма за прием во УНЕСКО, како едно големо наследно богатство на градот Прилеп, со кое се гордееме, а исто паралелно со нашите прилепски мечкари работат уште неколку групи кои уназад 16 години спремат современи маски од работата и животот на Прилеп и Прилепско. Да не и набројам, голем дел од нив ќе имате видено, а ова година за прв пат примерно ќе се покаже една во Македонија позната изрека, али јас ќе држам отанос, бидејќи ќе ги поканам сите луѓе кои сака да ја видат, да го видат мајтапот во Прилеп, да учествуваат Сдруженијето порочкари, спреме неверојатно добра маска која прв пат ќе биде прикажена на овие простори. Уште еднаш се заблагодарам на вас медиумите, а користам ова прилика да ги поканам
сите прилепчани, сите жители на Република Македонија, бидејќи овој ден, тоест овие 3-4 дена се празник на државата, не само на Прилеп, сме сведоци дека веќе имаме гости од околните држави, најавено и резервирано место во хотели, така да полека Прилеп станува туристички бренд на Европа. Па ако може да се одвои од другите европски карнавали, Прилепскиот карнавал има една работа која многу ретко ја имаат другите карнавали во Европа. Ние сме единствен карнавал во кој што има современи, има стари маски кои ги негуваат традициите на Прилеп и Прилепско. Тие маски се познати повеќе година и кажем и векови, а не радува тоа дека помладокот веќе работи и изготвува современи маски, на кои маски не може да се видат на другите балкански, па и европски карнавали. Благодарение на Советникот за култура при општина Прилеп се работи проект подолги години, но знаете за приемот во УНЕСКО не е тоа за една година, две, туку они со понивните служби прата и се надеваме дека за неколку години ќе ја добиеме тој сертификат со која ќе ги заштитиме прилепските мечки, тоест традицијата и културата на Прилеп.